диетата, заснована на многу низок внес на јаглехидрати и висок на масти, стана глобално популарна поради брзите резултати во слабеењето и позитивното влијание врз метаболичкото здравје. Главната цел на оваа исхрана е да го доведе телото во состојба на кетоза, при што се трошат масти како главен извор на енергија, наместо шеќер. Истражувањата покажуваат дека кето диетата не само што го намалува апетитот и телесната тежина, туку и помага во регулирање на шеќерот и инсулинот, што е особено корисно за лицата со тип 2 диабетес. Таа исто така има докажана ефикасност кај одредени невролошки нарушувања како епилепсија, а се испитува и нејзината примена кај Алцхајмерова и Паркинсонова болест. Сепак, оваа диета не е без ризици. Често се појавуваат несакани ефекти како кето грип, дигестивни проблеми, недостатоци на витамини и минерали, како и потенцијални ризици за бубрезите и срцето. Затоа е неопходна медицинска консултација пред нејзино започнување, особено кај хронично болни, бремени жени и деца. Оброците се базираат на месо, риба, јајца, здрави масти и зеленчук со низок гликемиски индекс. Лебот, тестенините, овошјето и шеќерот се строго ограничени. Иако кето диетата нуди значајни краткорочни придобивки, експертите предупредуваат дека нејзините долгорочни последици сѐ уште се недоволно истражени. Нема полесен рецепт за домашен сладолед што ќе го обожаваат и најмалите, потребни се само неколку состојки и малку време за подготовка. Комбинацијата од бисквити, овошје и кремаст сладолед создава совршен десерт за летните денови. За подготовка потребни се 12 бисквити, 300 грама овошје по избор, една кесичка прашок за сладолед и 100 милилитри млеко за потопување на бисквитите. Сладоледот се подготвува според упатството на кесичката, се додава свежо или замрзнато овошје, малку арома од ванила и се меша сѐ заедно. Во калап или сач се редат натопените бисквити, се истура слој од сладоледната смеса, па повторно бисквити. Сѐ се става во замрзнувач додека не се стврдне. Потоа се сече на коцки или штангли и се декорира по желба, со прелив, овошје или шлак. Идеално е за роденденски забави, излети или само како слатко изненадување за вашето семејство.